Астмата е една од најчистите хронични болести во светот, од која боледуваат повеќе од 330 милиони луѓе. Според податоците од Клиниката за пулмологија и алергологија во Скопје, бројот на пациенти со астма во државата расте, како и на оние со полесна форма на болеста. Астмата представува обструкција на дишните патишта, која настанува поради хронично воспаление на бронхиалното стебло. Ова воспаление може да настане како резултат на алергија или поради други неалергиски чинители. Според тоа, како провокативен фактор може да се јават алергените, но исто така и физичката активност, сувиот и ладен воздух, силните мириси, вирусните инфекции и друго. Појаснува доктор Дејана Суботиќ, специјалист интернист од Центарот за астма во Хумановската градска болница. Според доктор Суботиќ, еден од првите знаци кои укажуваат на астма е заморот, кој пациентите најчесто го занемеруваат или припишуваат на други состојби. А кога ќе се појават нападите на гушење, свирење во гради или кашлица, болеста е веќе во поодмината фаза. Постојат два начини за утврдување на болеста: спирометрија, со која се одредува белодробниот капацитет на пациентот, и кат контрол астма тест, со кој заболениот дава индивидуален допринос во собственото лекување и третман на болеста. Пресудно, според доктор Суботиќ, во лекувањето на астмата и намалување на симптомите е дисциплината на пациентот. Неопходно е да се следат препораките на лекарите, да се води квалитетен и здрав живот и да се следат упатствата од стручните лица, секако со примена на соодветна терапија. И плюс онака плутите осетја, ме гушат, малку ми се посмирват кога пумпица примам. Се астма живот е 35-40 години. Гуши ми многу и пети ми плути многу. А што најмногу ви помага во првиот момент кога ќе добиете напад? Што прво правите? Имате ли пумпица? Тој спрей. Доктор Суботиќ нагласи дека лекувањето е со антивоспалителни лекови и е долготрено. Пациентот која прима терапијата може да ги редуцира, па дури и да ги елиминира проблемите, но откако ќе исчезнат симптомите, доколку се прекине терапијата, воспалението останува и по одредено време според неа може повторно да се врати со симптоми на астма. Астмата е хронична болест која што не се лекува. Единствено што може да направат заболените од астма е редовно да ја примаат пропишаната терапија, со што ќе ги ублажат и намалат нејзините симптоми и нападите кои што ги добиваат астматичарите. Астмата е сериозен светски медицински, економски, социјален, но и етички проблем и представува едно од најчестите хронични заболувања од кои боледуваат повеќе од 350 милиони лица ширум светот од сите возрастни групи. Само во 2015 година околу 1500 лица од Куманово побарале помош во Центарот за астма во Градската обшта болница во Куманово. Годинава, заклучно со денешниот датум, досега се регистрирани околу 580 лица кои што се обратиле во астма центарот и побарале лекарска стручна помош. Светскиот ден на астмата се одбележува во првиот вторник од мај, под мотото «Можете да ја контролирате вашата астма». Во Македонија беше одбележан со стручен состанок на тема «Стратегија за справување со астма во Македонија» во Организација на Македонското респираторно здружение.